На оваа пресконференција, заедно со тимот советници од советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ од Обштина Јагуновце, би сакале да го изразиме нашето задоволство од досегашниот тек на кампањата за овие локални избори, да ви укажеме дека на вистина имавме една убава кампања, каде што ги посетивме сите населени места со поединачни трибини, посетивме многу семејства, ја презентиравме програмата на ВМРО-ДПМНЕ за Обштина Јагуновце за наредниот период и тоа наше задоволство очекувам да вроди со резултат и во недела, со убедлива победа на ВМРО-ДПМНЕ и за градоначалник и за советничката листа. Очекувам исто така во недела да биде празник на демократијата, да имаме фер и демократски избори и уште еднаш да покажеме дека демократијата во Македонија, а посебно во Обштина Јагуновце, е на завидно ниво и уште еднаш сметам дека ВМРО-ДПМНЕ и на овие избори, како и многу наврати на назад, ќе оствари убедлива победа во Обштина Јагуновце.